Според досегашниот тек за јавна набавка, транспортното претпријатие Соколов од Оризари е најповолен понудувач кој се очекува да го врши бесплатниот превоз на учениците од основните училишта Свети Кирил и Методи, Никола Карев од Кочани, Крсте Петков, Мисирков од Оризари. На групната делива јавна набавка за бесплатен ученички превоз за трите основни училишта, започната од 16 јули 2018 година, се пријавиле три транспортни претпријатија: Соколов од Оризари, Камчев компани од Зрновци и Автоатом од Кочани. Во рамките на процедурите на оваа набавка, Државната комисија за жалби по јавни набавки ја одби како неоснована жалбата поднесена од Автоатом. Врз основ на ваквиот одговор од Комисијата за жалби, Општина Кочани ќе ја продолжи постапката по законски утврдениот ред со донесување одлука за избор и потпишување договор, се со цел учениците во најкраток можен рок да почнат да го користат бесплатниот ученички превоз. Превозот ќе се реализира во градот над 2 километри, како и на релациите Бели Кочани, Бели Тркање Кочани, Тркање Грдовци Кочани, Грдовци Прибачево, Оризари Прибачево. Договорот е со процената вредност од 2 832 000 денари без ДДВ, со времетрајање од 10 месеци, односно за учебната 2018-2019 година. Организирањето на превозот во основните училишта доцни поради жалбата од Автоатом, а не поради нас. Ние сме на чекор до остварување на нашите заложби за училишен превоз по пазарни, а не по астрономски цени, како што се реализираше изминативе 9 години. На тој начин ќе успееме да ги намалиме трошоците на училиштата и да реализираме проекти што ќе ги подобрат условите за одвивање на наставата, вели Николчо Илиев, градоначалник на Општина Кочани. Како илустрација на ова е споредбата помеѓу новите цени понудени од транспортното претпријатие Соколов и старите цени за превоз на учениците во Автоатом. Кочани локал над 2 километри 30 денари нова цена, 50 денари стара цена. Бели Кочани Бели 60 денари нова цена, 120 денари стара цена. Грдовци Кочани Грдовци 49,60 денари нова цена, 63 денари стара цена. Прибачево Оризари Прибачево 70,40 денари нова цена, 97 денари стара цена.